Добро вечер. Централен дневник на регионалната телевизија О2. Делегација на Општина Охрид во ЦЕРН одбележувањето на 110 годишнината од погибијата на големиот војвода Христо Зунов и неговите соборци. Синоќа, Општинското основно училиште Христо Зунов го одбележа својот патронен празник. Изгоре куќа во Рача, од противпожарната служба вела дека гаснењето на пожарот било отежнато поради складираниот непотребен запалив материјал во самата куќа. 14 имигранти загинаа на пругата Веле Скопје. Представници од образовни институции, локалната самоуправа, невладините организации, студенти и невработени млади лица денеска седнаа на иста маса, разговараа на тема креирање ефективни можности за младинско вработување. Здравствениот дом во Охрид активно се вклучи во обележувањето на Европската недела на имунизација. Фондот за здравствено осигурување на Македонија соопшти дека е одобрено барањето за лекување во странство за 25 годишниот Зоран Георгиевски од Вевчани. Хуманитарен настан од страна на Црвен крст Охрид во соработка со Стрелачкиот сојуз и Стрелачкиот клуб од Охрид во дневников и избор на вестите од светот и спортот. Гледајте ме. Стои 10 години од смртта на Христо Зунов. Делегација од Општина Охрид денеска во ЦЕР. Фондот за здравствено осигурување го одобри барањето за лекување во странство на Зоран Георгиевски од Вевчани. Во Сараево затруени деца со салмонела. Свеченостите по повод херојската смрт на Христо Зунов денеска започна со полагање свежо цвеќе пред споменикот во градскиот парк во Охрид, а на споменикот во село Цери во присуство на голем број делегации и почитувачи на животот и делото на Христо Зунов се одбележа 110 годишнината од погибијата на големиот војвода и неговите соборци на 24 април 1905 година. Овој настан е од големо значење за македонскиот народ, бидејќи светот разбра како еден мал народ на Балканот се бори за својата слобода и татковина. По повод 110 години од херојската смрт на Христо Зунов, утринава пред неговиот споменик во градскиот парк во Охрид, делегација од Охрид положија свежо цвеќе. Свеченостите продолжија во селото Цер, каде Христо Зунов заедно со неговите соборци опколени од турскиот аскер, не сакајки живи да се предадат, одлучиле да се самоубијат. Најпрво во спомен на Зунов се одржа панихида од страна на свештенството на Кичевското архиерејско наместништво. На одбележувањето на овој настан присуствуваа делегација од родниот град Охрид, предводена од градоначалникот Никола Бакрачевски, делегација на Општина Дебрца, предводена од градоначалникот Игор Трајковски, делегација на училиштата што го носат неговото име од Охрид и село Другова, представници на местните заедници од селото Цер, Сдруженијата Богојавление и Христо Зунов од Охрид, Сдруженијето Тодор Александров од Битола и многу други. Споменот на една од најмаркантните личности и горостаси на македонската револуционерна борба, охридскиот војвода Христо Зунов, не собра сите овде во ЦЕР да одбележиме 110 години од неговата и херојска смрт на неговите соборци. Сеќавањето на борците за слободна и независна Македонија никогаш не бледнеат и нивните херојски дела не тераат и ние и генерациите по нас да ја браниме слободата и татковината. Живееме во слободна и независна татковина и ветуваме дека ќе ја чуваме и развиваме гордина нашите предци и одговорни за еднината на новите поколенија, истакна Бакрачевски. Наставничката по историја од основното училиште Христо Зунов од село Другово Виолета Петковска хронолошки се наврати на настаните поврзани со погибијата на големиот војвода во 1905 година. Денеска имаме држава за која така маченички изгинаа. Должност ми е да им кажам дека ја чуваме, иако сме изложени на многу предизвици и притисоци. Должност ми е да им кажам, се бориме и ќе истраеме. На свечаноста изведби има и хоровите од истоимените основни училишта од селото Другово и Општина Охрид. Овој настан во историјата има огромно значење, бидејќи силно одекна во целиот свет, како еден мал народ на Балканот се бори за својата слобода и независност. Основното училиште Христо Зунов вчера во Центарот за култура Григор Палличев со свечена приредба ја одбележа 110 годишнината од смртта на Христо Зунов. Учениците се вклучени во целокупната богата дводневна програма, рече директорот на училиштето Тони Симоновски. Пред приредбата беше одржана и ликовна изложба на дела на учениците од 5 до 8 одделение.
Свечена приредба на основното училиште Христо Узунов по повод патрониот празник вчера беше одржана во Центарот за култура Григор Прличев. За одбележувањето на 110 годишнината од смртта на македонскиот револуционер Христо Узунов имавме доста обсежна програма, вели директорот на училиштето Тони Симоновски. Можам да кажам дека ова честување продолжува вечерва со нашата програма на нашето училиште Христо Узунов, кое што со оваа изложба која што имаме во оваа сала, поставени најдобрите творби на учениците од нашето училиште и наставниците од нашето училиште. Секако продолжуваме со една прекрасна програма, изготвена од вредните раци на нашите наставници, но секако реализатори се нашите најдраги, односно учениците. Учениците од нашето училиште активно се вклучени во организираните дводневни настани, започнувајќи со историскиот час и полагањето на свежото цвеќе пред споменикот на Христо Узунов училишниот двор, каде свежо цвеќе положија и представници од збратимените училишта, додаде Симоновски. Учениците кои беа дел од свечената приредба рекоа дека се тука за да го одбележат патрониот празник, а се вклучени со различни точки. Основното училиште Христо Узунов вечерва го прославува патрониот празник, не само на училиштето, туку и на децот на Охрид и преку културно-уметничка програма од осмо одделенците и другите ученици во Христо Узунов. Па ние ќе пееме во хорот, ќе играме и ќе свириме. Вечерва ќе се представиме со една хип-хоп точка за го прославиме нашиот патронет празник. Јас сум дел од рецитаторската секција и од хорот под менторство на наставничката Вера Булоска и рецитаторска секција под менторство на наставничката Валентина Пиповска. Пред почетокот на свечената приредба беше одржана изложба на ликовни творби на учениците од основното училиште Христо Узунов. На најразлични содржини селектирани беа цртежи на ученици од 5 до 8 одделенија, рече наставникот по ликовно образование Ристен Никлески. Ова е годишна изложба во од основното училиште Христо Узунов, каде што секоја година вршиме избор на најубави творби. Меѓу нив се и наградени творби. Најдобрите творби се селектираат, се прибираат и се ставаат како пример за следните генерации се чуваат. Инаку учениците денес беа дел од полагањето цвеќе на спомен обележијето на Христо Узунов во селото Циркичевско. Во врска со вчерашниот пожар кој што избувна во стамбен објект во населбата Рача од територијалната противпожарна единица во Охрид, информираа дека веднаш штом бил пријавен истиот во 17 часот и 10 минути интервенирале. Отежното било гаснењето на пожарот поради складираниот непотребен запаллив материјал во самиот подпокрив на куќата. Од службата за итна медицинска помош вела дека во пожарот нема повредени, а нивната интервенција била за смирување на лицето кој што одбило да биде префрлено во болница за да му биде дадена терапија со кислород. Вчера во 17 часот и 10 минути во територијалната противпожарна единица во Охрид бил пријавен пожар во објект во населба Рача. Горан Марковски, заменик командир, вели дека веднаш по пријавата излегле на терен со 3 противпожарни возила и со 6 пожарникари, но поради складираниот непотребен запаллив материјал во самиот подпокрив на куќата, отежнато било гаснењето на пожарот и покрај тоа било спречено проширување на пожарот на соседните куќи, додава Марковски. Пожарот е настанат како последица од самиот чунг, самата таванска конструкција е во близина на чункот. Со само палење на чункот, со пренесување на топлината во таванскиот дел, така е настаната и така е настанато опожарувањето на објектот. Нема повредени, собственикот малце значи беше изгорен на лицето, како што го имаше зафатено топлината, тој се обидел да спаси нешто што можело да се спаси. Од службата за итна медицинска помош вела дека кај нив случајот бил пријавен вчера во 18 часот и 30 минути. Веднаш излегле на терен со што е направена интервенција за смирување на пациентот, бидејќи немал некои сериозни повреди или изгореници. Во вакви случаи на лицата кои вдишале чад им се дава упат за да бидат пренесени во болница каде им се дава терапија со кислород. Лицето одбило да биде пренесено, додава раководителот на службата за итна медицинска помош доктор Горан Симјановски. Соседите вела дека станува збор за човек на возраст од околу 50 години кој живеел сам во куќа и собирал отпад кој го складирал во својот дом. Трагичен крај на 14 мигранти кои што во потрага по подобар живот вчера вечерта го загубија својот живот откако во нив удрил експресен воз кој се обраќал на релацијата Солун-Белград. Од МВР информираа дека машиновозачот почнал да кочи и свири веднаш штом ги забележал мигрантите, со што дел од нив кои што брзо реагирали се спасиле. Преживеаните 8 мигранти се приведени во СВР Велес за понатамошна постапка.
14 мигранти беа прегазени вчера вечер околу 22 часот и 30 минути кога во нив удрил патнички експресен воз, кој се обраќал на релација Солун-Белград. Од Министерството за внатрешни работи информираа дека несреќата се случила после велес помеѓу железничката станица Рајко Жинзифов и железничката станица Пчиња, кога експресниот воз број 334 управуван од ПТ од Скопје, налетал на поголема група на мигранти кои седеле внатрешно на пругата во должина од 100 метри. Портпаролот на МВР Иво Котевски истакна дека се работи активно на случајот. Според првичните сознанија од увидот на лице место од истрагата која што се води, станува збор за помлади лица на возраст од околу 20-тина години. Од првичните искази дадени во полиција, главно станува збор за илегални мигранти со потекло од Афганистан и од Сомалија, така што се преземаат во моментов дополнителни мерки во координација со, ќе повторам, со надлежниот јавен обвинител кој што ја води истрагата за целосно документирање на случајот. Откако ги забележал машиновозачот, почнал да кочи со вклучување на брзото кочење и сирената, на што дел од мигрантите реагирали и рипнале лево и десно од колосекот, а еден дел останал истите биле удрени од локомотивата која била запрена и останала дефект. Во тој момент машиновозачот успеал да го вклучи звучниот сигнал, успеал да го вклучи и да започне со сопирање на возот, меѓутоа неминовно било да се удри во дел од лицата кои што се движеле по пругата, кои кога го слушнале звучниот сигнал, некои се обиделе, скокнале од пругата. Затекнатите 8 мигранти се приведени во полициската станица Веле за понатамошна постапка. Се очекува граничната полиција да ги превземе и однесе во прифатниот центар Југ. Една вест од регионот во денешното издание на Дневникот. Првичните резултати на анализата на службата за макробиологија укажуваат дека децата од Царевските градинки се заразени со салмонела, како и што претходно се предпоставуваше, пренесува Тањук. Според првичните информации на клиниката за инфектологија биле прегледани 121 дете, за кои што се предпоставувало дека се затруени со храна, а 35 досега се хоспитализирани со зголемена телесна температура, диареја и повраќање. Како што тврдат од клиниката, состојбата на децата е стабилна и од таму подсетуваат дека првичните тегоби кај децата се појавиле во понеделникот, откако за ручек имале тестенина со павлака и јајца. Засега е потврдено дека децата што биле примени на клиниката се од 4 од вкупно 29 градинки и јавни установи во Сараево. До 11 мај е пролонгиран рокот за ангажирање на странска експертска помош во работењето на фирмите. Интересот на домашните фирми е голем и за да им излеземе во пресред го проложуваме рокот, а позитивни се резултатите од работењето на фирмите кои што веќе имаат ангажирано странски експерти, што треба да биде пример за останатите фирми да аплицираат, вели портпаролот на Владата на Република Македонија Александар Георгиев. Пролонгиран рокот за домашните компании кои сакаат да ангажираат странски експерти за уште околу 15 дена. Како резултат на големиот интерес, но и на барање на самите компании на кои им е потребно повеќе време да ја соберат потребната документација, им излегуваме во пресред, рече подпаролот на Владата на Република Македонија Александар Георгиев. Дополнително го прифативме и нивното барање да го пролонгираме рокот за нивните апликации, така да новиот рок е 11 мај, период во кој што сите компании кои што имаат интерес може да аплицираат на едноставен начин преку веб страната на Владата на Република Македонија и да се стекнат со можност да ги ползуваат овие ефекти и совети кои што им ги даваат реномирани меѓународни експерти. Компаниите од сите сфери пројавија интерес и нивниот одглас е голем, додаде Георгиев. Досегашните резултати од спроведувањето на проектот говорат дека фирмите која користеле оваа помош го имаат подобрено своето менаџирање како и обемот на работа. Најголем дел се од областа на производството, но имаме и од преработувачката индустрија, но и од услужните дејности, информатичките технологии. Резултатите од првиот циклус кој што го спроведовме се позитивни, тие се најдобра потврда и гаранција за останатите компании да земат учество во рамките на овој процес. Инаку повикот е наменет за фирми кои постојат најмалку 2 години и имаат 5 до 250 вработени, а државата ги покрива трошоците за транспорт и дневници на ангажираните експерти кои 3 недели треба да престојуваат во фирмата и да даваат свое мислење.
Представници од образовни институции, локална самоуправа, невладини организации, студенти и невработени млади лица денеска седнаа на иста маса за да разговараат на тема креирање ефективни можности за младинско вработување. Димче Каневче од регионалната канцеларија на коалицијата на младински организации Сега младински совет рече дека изработили истражување кое што дава осврт на актуелните политики за младинското вработување на Европска унија и Република Македонија. Притоа, идентификувајќи насоки за вакви локални дискусии за подобрување на системот за премостување на транзицијата од образование до вработување на младите. Денешната средба е дел од проектот Креирање ефективни можности за младинско вработување во реализација на Младински совет Охрид. Овој проект опфаќа на друга димензија, значи се третираат политиките за вработување во Европската унија према она што се случува во Македонија, како да се реплицираат младинските гранитни шеми на Европската унија во Македонија, а тие гарантни шеми се во суштина направени така да во државите на Европската унија Македонија во иднина се врши вработување последно 4 месеци по завршување на образованието, како не би имала голема разлика, односно долг период на невработеност на младите. Меѓу другото се разговараше за дефинирање и спроведување посебни политики и мерки за вработување на различни категории млади, мерки за поддршка на предприемништвото и самовработувањето кое треба да го зголеми учеството на младите во различни категории на вработување, децентрализација на мерките на локално ниво заради зголемување на опфатот на млади лица и мобилизирање повеќе средства за политики за вработување на младите. Моментално она што имаме е една груба слика на она што е спроведено и реализирано. Деталите, значи, на однос на истражувањето, конкретните цели ќе бидат презентирани на завршната конференција и понатаму во наредните средби кои што ќе треба да се остваруваат со различни институции на национално ниво, ќе треба понатаму, значи, оттука да се лежат тие податоци и да се преземат конкретни мерки и чекори за акција. Каневче додаде дека ова е една од 10-те средби кои ќе се одржат со цел да се добијат повратни информации од страна на младите невработени лица, представниците од локална самоуправа, образовни институции, сдруженија на граѓани и сите заинтересирани млади лица и да се дојде до заклучок за тоа што треба да се направи за младинското вработување. Хотел Бисер е еден од најстарите и највпечатливите хотели на Струшко-Охридското крајбрече. Половина од неговиот габарит е изграден во самата карпа, што го прави уникатен. Неговиот изглед е впечатлив за старата македонска архитектура и со самото тоа привлекува особен интерес, посебно кај странските туристи. Овој период пред почетокот на летната туристичка сезона е најзастапен конгресниот туризам. За ова лето, повторно се очекува да доминираат странските посетители. Конгресниот туризам е посебно застапен во Струшко-Охридскиот регион и тоа во периодот пред почетокот на летната туристичка сезона. Хотелиерите се задоволни од најавите на странските посетители и очекуваат успешна летна сезона, но за ова година очекувањата се дека и бројот на домашни гости ќе биде во пораст. Во глобала, значи, ќе е застапен конгресниот туризам, а веќе другиот период очекуваме голем број на туристи и групи организирани од Полска, од Германија, Белгија, Бугарија, Турција. Сега, искрено се радеваме дека македонскиот пазар ќе биде малку повеќе застапен од претходната година, но тука веќе останува да видиме што ќе се случи. Како и да е, хотел Бисер е веќе спремен за ова 2015 туристичка сезона и се надевам дека не само ние на брегот на Охридското езеро и сите други хотелиери ќе имат успешна година. Хотел Бисер, кој е еден од најстарите, но и уникатен по својата впечатлива староградска македонска архитектура, кој е изграден и лежи со својот габарит половина во самата карпа кај Калишта, во најживописниот предел во Струга, изобилува со мир и спокој кој посебно буди интерес кај странските туристи. Се наоѓаме на едно многу специфично, мирно, релаксирачко место. И хотел Бисер е способен да прими, значи, туристи од секаков вид на туризам. Значи, покрај конгресниот, верскиот туризам, како што спомнав, организираните групи, но на што најмногу им одговара на странските гости е мирот кој што овдека е поприлично застапен. Оваа година бројот на туристи се очекува да биде поголем за 13% во однос на минатата година и вкупниот број на странски посетители во Струга и Охрид треба да ја надмине бројката од 30.000. Ако се земе во предвид дека секој од нив би потрошил барем по 100 евра по разни основи, тогаш вкупниот приход би изнесувал околу 3 милиони евра, директен странски прилив на финансии по основ на туризам во Струга и Охрид.
Јавната здравствена установа Здравствен дом во Охрид активно се вклучи во одбележувањето на Европската недела на имунизација. Доктор Јованка Стуркулова-Коровешовска потенцираше дека на територијата која што е покрива оваа здравствена установа, висок е процентот на вакцинација. Пат се бележи само на имунизацијата со ХПВ и МРП вакцините. Во периодот од 20 до 25 април се одбележува Европската недела на имунизација под мотото «Спречи, заштити, вакцинире». Според податоците на Светската здравствена организација, секоја секунда умира по едно дете поради тоа што не е вакцинирано од заразно заболување кое можело да се превенира. Пред се во земјите на третиот свет, каде многу деца немаат достапност до вакцините, за разлика од развиените земји каде овие вакцини се достапни и бесплатни. Јавната здравствена установа Здравствен дом Охрид активно се вклучи во одбележување на оваа недела преку најразлични активности за одва епидемиологот доктор Јованка Стуркулова-Коровешовска. Одржување на едукативни предавања со родителите во предучилишните установи, теренски вакцинирања на невакцинирани деца. Таа додава дека голем е процентот на вакцинација на територијата која ја покрива Центарот за јавно здравје Обштините Охрид, Струга, Дебар, Вевчани, Дебарци и Центар Жупа. На 97% за сите вакцини, освен за ХПВ вакцината на територијата на Охрид и Дебарца. Во последното тромесечие се бележи пат на опфатот на вакцинирани деца со МРП вакцината поради отпорот на родителите кои сметаат дека вакцината е со сомнителен квалитет. Доколку имаме поголем колективен имунитет. Значи, би требало над 95% населението да ни е вакцинирано, за да бидеме сигурни дека нема да дојде до епидемија. Вакцините кај нас се квалитетни, се чуваат и аплицираат со одветно, додава Стуркулова Коровешовска. Граѓаните сметаат дека треба да се вакцинираме и веруваат во квалитетот на вакцините. Мислам дека обавезно треба да се вакцинира. Тоа е моје мислење. Без вакцина не е бидува. Сигурно дека ако е вакцинирањето е по предлог или по план некој да се изврши, би требало да е позитивно како такво сега. Да, пожелно е. Секој кој е вакцинирар е све добро. Инако од Министерството за здравство најавуваат дека од септември ќе започне имунизација со поливалентни вакцини со кои децата ќе се имунизираат со 5-6 вакцини одеднаш. Покрај локалните уште две вести од светот. На детско игралиште во Токио забележани биле екстремно високи нивоа на радиација. Веднаш се превзеле мерки за заштита на здравјето на децата. Меѓународни крадци планирале милионски грабеж, чие сценарио би можело да послужи за холивудски филм. Крадците планирале да ги платат скапоцените камења со фалсификувани пари, а измамата сакале да ја изведат со помош на соучесник, сокриен во специјално шкафче. Екстремно високи нивоа на радиација биле откриени на игралиште во Токио, соопштиле јапонските власти кои презеле мерка за заштита на здравјето на децата. Нивото на радиација во почвата под игралиштето во паркот во северозападниот дел на јапонската престолнина достигнал 480 микросиверти на час. Секој директно изложен на ова ниво на радиација ќе абсорбира за 2 часа максималната доза радиација која во Јапонија е дозволена за една година. Нивото на радиација било зголемено над 2000 пати од катастрофата во нуклеарната централа Фукушима под цунамито во март 2011 година. Крадците направиле специјално шкафче со лажна преграда во која се сокрил едниот од нив. Мебелот го поставиле во еден хотел во Манчестер каде имале договорена средба со продавач на скапоцени камења. Додека нивниот соучесник се криел, останатите членови на бандата облекле скапи костуми и тргнале на средбата со продавачот представувајќи се како италијански бизнисмени. На продавачот планирале да му покажат куфер со 2,2 милиони долари за да го убедат дека чесно ќе си ги платат дијамантите. Токму тогаш скриениот крадец требало да стапи на сцена. Неговата задача била преку лажна фиока од внатрешноста на шкафчето да го прифати куферот со парите кои бизнисмените привремено би го оставиле настрана, наводно за да можат на рад да разговараат со продавачот. Меѓутоа, криминалците не успеале да го спроведат планот, бидејќи пред да дојде продавачот ги уапсила полицијата која тајно ги набљудувала. Полицијата верува дека крадците се дел од банда која слични измами во стил на Тројански конј спроведувала низ цела Европа. Полицајците во ормарчето најдено во хотелот нашле 2,2 милиони евра во фалсификувани пари и уште 37.300 вистински евра. Во измамата учествувал и еден 17-годишник.
Фондот за здравствено осигурување на Македонија соопшти дека е одобрено барањето за лекување во странство за 25 годишниот Зоран Георгиевски од Вевчани. Во соопштението од фондот се вели дека го одобриле барањето за лекување во странство за осигуреното лице во транспарентна и брза процедура и лекувањето во странство ќе биде натовар на фондот. Од минатата година на сила стапија законските измени со кои што се овозможи за здравствените услуги за одобрено лекување во странство осигуреното лице до чествува со 20% од вкупните трошоци, но не повеќе од 200 евра во денарска противредност, се наведува во соопштението. Во меѓувреме, граѓаните можат да донираат и на телефонските броеви 070 143 116 и 077 143 706. Хуманоста пред се. Организиран хуманитарен настан од страна на Црвениот крст Охрид во соработка со Стрелачкиот сојуз и Стрелачкиот клуб од Охрид, при што младите имаа можност да ракуваат со воздушно оружје, а за возврат донираа средства наменети за помош на тие на кои што им е најпотребно. Ваквите настани и активности продолжуваат и во иднина, а посебно радува нивото на свест кај младите да се хумани. Да помогнеме таму каде што е најпотребно е мотото на Црвениот крст Охрид. Хуманитарен настан денес беше организиран од страна на оваа организација во соработка со Стрелачкиот клуб и Стрелачкиот сојуз на Охрид. Дел од најмладите денес за прв пат имаа можност да ракуваат со воздушно оружје, а за возврат донираа средства за хумана цел. Еве што најмладите мислат за ваквите настани. Да, сметам дека треба повеќе, секоја година би требало вакви настани да се организираат. Треба да се одвиваат повеќе хуманитарни акции за децата што немаат родители, за посиромавите. Мислам дека треба повеќе да се одвиваат вакви хуманитарни акции за деца што имаат потреба. И ови акции треба да ги имаат се почесто и почесто за да се поможат на деца кои што немаат доволно средства и на луѓе да се помогнат. Волонтерот во Црвен крст и член на Стрелачкиот клуб Ѓоко Марковски е иницијаторот за ваквиот настан во склоп на проектите кои Црвениот крст ги организира со цел да се соберат средства чија намена е за лицата на кои им се непотребни. Црвениот крст поготово во оваа програма постојано спроведува хуманитарни проекти, но поготово со оваа акција имаше многу голема заинтересираност од младината, па најверојатно ќе ја повторим оваа акција уште неколку пати. Тренерот во двата стрелачки клубови во Охрид, Валентина Годжовска, истакнува дека со задоволство прифатиле да земат учество на ваков настан. Таа додава дека особено и е драго што има заинтересираност да се помогне од страна на младите. Како би доаѓале одредена група на деца од училиштата, би донирале значи, одредени средства и за возврат на тоа да ето за прв пат некој од нив извршат гаѓање со воздушно оружје. Соработката која Црвениот крст ја има со Стрелачкиот клуб е од поодамна, а ќе продолжи во иднина. Ние и понатаму ќе продолжиме со вакви настани и активности, се во духот на хуманоста велат од двете организации. Седумдесетина деца од предшколска возраст од детските градинки Развигорче, од централата во Охрид и подрачната градинка во Лескоец. Денеска има посета и едукативен час во полициската станица за граничен надзор Охридско езеро. Денешната посета на децата од детските градинки е планирана активност во рамките на проектот «Мојот пријател полицаец». Со активностите на езерската полиција во заштита на државната граница и заштита на рибниот фонд на Охридското езеро, како и за другите мерки и корисни информации поврзани со работата, денес најмладите ги запозна командирот на полициската станица за граничен надзор, самостојен инспектор Миле Колески. Командирот заедно со тимот на езерската полиција на најмладите им покажа и дел од опремата и материјално-техничките средства што ги користи езерската полиција. Најмладите со виден интерес ги видоа полициските чамци и глисери, како и возилата и полициските моторцикли што постојано се користат во секојдневното извршување на работните задачи. Денешната посета на децата од детските градинки е планирана активност во рамките на проектот «Мојот пријател полицаец». Yeah.
Уште едно високо меѓународно достигнување на македонски спортист. Овој пат станува збор за тенисерката Тања Стојановска од Охрид, која што вчера беше прогласена за дебитант на годината на Средноамериканската конференција. Тренерот од Стојановска, Кристен Ортман Майнс, гордо изјави дека се радува на успесите на тенисерката, велики дека сосема заслужено ја добива наградата. Инаку, Охридјанката Стојановска е студентка и стипендист на Универзитетот во Бафало, најголем државен универзитет во државата Њујорк. Меѓународен успех за уште еден охридски талент. Тенисерката Тања Стојановска вчера беше прогласена за дебитант на годината на Средноамериканската конференција. Свеченото прогласување се одржа во Оксфорд, Охајо, а нејзиниот тренер, Кристен Ортман Майнс, гордо изјави дека се радува на успесите на оваа талентирана и посветена тенисерка, велејќи дека сосема заслужено ја добива наградата бидејќи вложила многу труд и дека со нетрпение чека да види што се ќе постигне во иднина. Стојановска исто така беше прогласена за една од најдобрите 6 на целата конференција. Таа на турнирот од Средноамериканската конференција постигна резултат од 29 во сингл и 15-7 во парови. Инаку, Охридјанката Стојановска е студентка и стипендист на Универзитетот во Бафало, најголем државен универзитет во државата Њујорк. Познати се сите 4 фудбалски екипи кои што обезбедија место во полуфиналите од Лигата на Европа. Шпанска Севиља е една од екипите кои што се пласираа во полуфинале. Покрај оваа екипа патници се екипите на Наполи, Днипро и Фиорентина. Во Лигата на шампиони пак актуелниот европски првак Реал Мадрид ќе ги одмери силите против Ювентус во полуфиналето на Лигата на шампионите. Во вториот полуфинален дуел ќе се сретнат Барселона и Бар Минхен. Во О2 и за плейоф надпреварите од најпрестижното кошаркарско преварување NBA лигата, каде што екипите на Cleveland Cavaliers, Golden State Warriors и Chicago Bulls поведоа со 3-0 во четвртфиналето од плейоф серијата во NBA лигата. На трите синокешни надпревари во NBA лигата славеа гостите и поведоа со 3:0. Чикаго со 113:106 славеше на гостувањето кај Милвоки дури по 2 продолженија. Надпреварот во регуларниот тек заврши 95:95. Предводник на биковите беше Дерик Роуз со 34 поени. Најефикасен во домашниот тим беше Антето Коумпо со 25. Голден Стейт, благодарение на Стефен Кари, дојде до нова победа, постигнувајќи тројка за изедначување во регуларниот дел на 108:108, а беше и убедливо најдобриот поединец на надпреварот, постигнувајќи 40 поени. Продолжение немаше само на дуелот помеѓу Бостон и Кливленд, кој заврши со 95:103. Леброн Джеймс со 31 кош беше најефикасен во тимот на Кливленд. Во домашниот тим пак Тарнер реализираше 19. Денеска во Македонија предпладнево преволодуваше умерено облачно време со кратки сончеви периоди. Прогнозата на метеоролозите за утре е во текот на ноќта облачно време со врнежи од дошт. Во сабота во утринските и предпладневните часови ќе биде умерено облачно и нестабилно со локални врнежи од дошт, кои што попладне ќе престануваат. Во недела и понеделник ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди и релативно топло. На О2 следува метео. Thank you.
Почитувани, го следевте централното издание на Дневникот на О2 телевизија. Останете со програмата на телевизија О2. За вечерва ви препорачуваме да ги проследите документарниот филм «Најважните македонски војводи», посветен на Христо Узунов, а потоа и граниот филм «Ганстери». Имајте пријатна вечер со програмата на телевизија О2.